Со се мандаринче. Ајде, бујрум. Си го дојадов. Ајде на здравје, ево ти е појадок. Hello. Hello. Кај си ти? Ево сум, како си? Добар? Ајде, добре дојде во Југото. Фала. Добро те најдов, комотно било. Кажи, широчко, а? Само знаеш што се преправа во Југо кога ќе влезеш? Шо? Вратата треба силно да ја акнеш. А, чекај. Ама и ова да го вратам, така? Нема врска, тоа само ќе се врати. Е, добре. Така, машки. Следно? Супер. Ми ги немаш гледано емисиите? Имам нешто. Е, последно појас клаваме. А, чекај, малку успорено сум, ја касно станав денес. А сега ти е утро. Да, затоа што, нели, вчера А јас сум хајпнат, онака, сабајле. Не, јас ќе се хајпнам, но ми треба време. Добро, не за нешто друго да те озвучам, чекај да те стокмам, бре, чупе. Еве. Значи, уствари мораше појасот заради да се озвучам. Абе, за две причини. Не дека заради Југото. Абе, се види, Југото е доста безбедно. Па не, па безбедно е. Така се има покажано во овие. Сакаш мандаринче? Не, фала ти. Добро. Ми, освен ако сакаш да ми поддеш, вака да каснам. Сакам, да. Ајде. Три, четири. Леле, Полина ме рани во Југото. Ам. Ама па добро е. Фала ти. Мандарина е здраво. Сега имаш витамин С повеќе во тебе. Ќе се хајпнеш уште повеќе. О, сега што ќе ме смири. Аха. Ништо. Како си врвиш во овие студени денови во Битола? Убаво. Вчера дојдов. Скопје сигурно пролете. Скопје е малце подобро. Да, знам. Не дека е вакво потопло, слично е. Ама не, тука ептен држи, затоа што е многу снег нападнало. Многу, што гледам. Многу, да. Затоа не ја ни мијам колата, како што видов, надвор гнасна е. Добра си е вака. Значи, ќе си зболка пак, ќе возиме. Ама внатре сме уредени, чисти. Дури топло и се, не знам. Нормално, мора. Може требаше да се подсоблечам. Чајче од Портал ти донесов. Фала. Ми јас намерно пуштам. Кај знаеше дека чај сакам? Па ти ми кажа, ми пише по. Те прашам. Абе, види, јас не лажам во емисија. Ништо не ми успеа. Мислам као онака дека, ај, ќе направиме филм. Не, ме те прашам, сакаш кафе или чај, чај од билки ми река. Стварно си искрен многу. Нема, ама што ги лажиме се, зашто да ги лажиме луѓето, се нешто попаметни ќе се направиме. Никако, никако. Така е. Еј, во Битола си секој викенд во кабарето, барем битолчани знам дека за тоа те знаат. Да. И некако веќе ме знаат, публиката има чувство дека ти си звездата таму. Дали ти така се осеќаш? Баш ми е драго ако такво чувство има публиката. Моето чувство е секогаш да сум тип-топ спремна на сцена. За да, ете, фидбекот таков да испадне како што, така, како што треба да биде. Музичар се, фала Богу. Е, па ете, и профи музичар се. Магистер е, да знаете. Сега веќе не е интересно, магистер секој втор е, така да. Абе, добро. Не, за го спомнав намерно, во смисла, да, нема врска. Ја имаш титулата магистер, имам титулата, така си. Посветеност до крај од сам старт. Ете, така. Колку ти смени тој момент, сакам да кажам, во животот? Па ми смени, искрено да ти кажам, затоа што само со академија, нели, наша професија е да работиш нонстоп. А, да, можеш сам да работиш, но многу е подобро кога имаш и ментор за истата работа. И јас со мојата менторка на факултет поминав цели 3 години и потоа ми фалеа за магистерскиот, затоа се запишав исто кај нејзе, затоа што ми фалеа уште една 2 години за да поработам со неа. Во класа соло пеење збораме, така? Да, оперско пеење кај Марија Муратовска, бе. Ете така. Поздрав до професорка. Планираш да бидеш втора мајка? Да. Обично така велат за професорките. Многу. Најчесто тие по соло пеење. А, планираш да бидеш некогаш ти професорка? Не сум планирала сега. Имаш желба? Сакам да работам и со деца и со луѓе, тоа не можам да кажам дека не сакам. Но некако се гледам на сцена да сум повеќе сега, бар на овие години. Е, сега за понатака здравје Боже, кој ќе остариш. Да, кој ќе. Ама сега за сега не сакам да бидам професорка. Да. Сакам да сум само на сцената. Не мислиш дека малце досадно е да бидеш професор? Па не. Оти секој ден ист ќе ти биди. Како твој материјалот што треба да го предаваш. Па секој ден е, да, исти, но а не е секој студент ист, за да може да биде фидбекот исти. Сигурно. Само те проверувам, да чупе дали сакаш да бидеш професорка или пејачка, се, да се одлучиме, знаеш, да знаеш. Стварно знаеш да проверуваш, добро. Добри прашања поставуваш, за да се провери ситуација. Ете така. Се ќе видиме понатаму какви прашања ќе поставувам. Ова не беше закана. Добро, ќе видиме. Ете, спремна така сум, ако не сум толку расоната, ама спремна. Да, чајче земи си ако сакаш, ете ти кажав, јас си зедов кафенце, пошто ми се пие и овде само за мене има место за кафето, југото такво е малце селфиш. Супер. Се гледа дека си го сакаш многу и само за тебе. Точно, југо имаш возено? Не. Имаш кола воопшто, возачка имаш? Имам, да, возам Шкода Скала. Автоматик. Ама возев Матиз претходно. И А на шо кола полагаш? Може да го пробам Југово. Не, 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 нова ламела сменав, не ќам се. Океј. Океј. Имав траума со возење на чупена Југото. Да? Да, Возеле? Ојде ламелата. Зошто така? Е, ти е Југо. И за малце ќе ме земеш овој. Виде, Ресенчанецо? Видов, ама гледај ти. Гледам, јас си возам во моја Талента. Ама тука у Битола некако со лентиве скарани се. А овде сообраќајот е скаран во Битола. Знаеш кој ќе речат дека во Скопје тешко е да се вози? Во Скопје барем во ленти возат. Супер, во Скопје, за разлика тука. Овде е Бејрут. Тука сите што доаѓаме со у кабарево што сме и плюс возачи, тоа збориме дека Битола е хаос, а? Малце, да. Да. Дури онака ти не сакаш да се однесуваш несоодветно и те тераат они да се однесуваш. Да, не можеш поинаку да возиш, значи. Да возиш измеѓу лента, да не знаеш. Нема, не се обележани лентите, кај ќе најдеш лента, гледаш. Да, не се обележани, точно. Ете така. Ама добро, ајде да не се жалиме, одлично е. Бе, се добро, ленти сакаме, не е тоа нешто за жалење. Сакаме ленти, ајде ленти направи. Едно време велевме сакаме стадион, стадион ни направија. Сега ако речеме сакаме ленти, може ќе ни на тука треба да кажеме ние за да се оствари тоа, не? Ете така. Се расони или да те почекам уште малце? Не, не, расоната. Ако сакаш ќе свртам еден круг низ Битола, да се расониш. Може треба пешки да за да се расонам, у колава нема со климава топличка. Аха, клима, југо парно е, југо е, нема клима. Парно е. Ете така, добро. Да те насмеам малце. Ајде, Кичевчанец, ќе те пуштам тебе, повели. Повели, затоа што си со поголема кола. И се види го. Значи, се предам исли. Се предам исли, си знам име. Добро. Сакам шеќер да си клам, ама не можам да го отворам. Да ти поможам? Е, вака, кога не возиш, ми помагаш. Да, иначе од возењето ти беше страв. Абе, пикни го шеќерчето од горе од ова. Тоа малце стопено џешкото. Ајде, баш. Веш како ми текнува? Нема тоа. Да. Енко ќе си на сцена, да речам, се настрана од кабарето, си пеела и ти на други фестивали, си пеела и на класични настани и така натаму. Да. Што чувство добиваш, на пример, кога ќе пееш класика и какво е кога ќе пееш забавна музика? Оти, верувам, друга енергија треба да пренесеш. Искрено, затоа што можеби подолго време го работам оперското пеење и ми е тој материјал општо земено и самата техника на пеење е попозната и поблиску за мене, зашто сум посветила години за да тоа, нели, го совладам. И кога ќе излезам да пеам опера на сцена, сум многу возбудена. И многу ми е убаво на душата. Различно е чувството, не дека со поп пеење не ми е убаво, ама, не знам, со опера се чувствувам магично, како да кажам. Едноставно ме обзема целата. А нема пари многу во операта? Па сега операта не е тезга, нели, не можеш ти да заработиш пари денес од едно, утре од друго. Треба да си вработен во оперска некоја куќа, институција, да. Институција, за да, како функционира државна работа, нели, си на плата некоја и си пееш материјал. А во светот како функционира тоа? Имаш така искуство со некои други оперски певици, на пример, или? Па, исто има вработени во оперски куќи. Вака, на пример, нема како фриленсери оперски певачи? Па, мислам дека има секакви опции надвор од нашава земја. Така. Да. Сигурно настапуваат, си имаат менаџери, си настапуваат како гости во други опери, да, или не знам, на некои фестивали, сигурно. Да, пошто јас еднаш имав прилика бидам Австралија и еднаш ми однесоа така во казино, као тоа беше night out, кој викаат таму, знаеш, да излезеш надвор. Имаше оперска пејачка во самото казино. Да, мислам. Значи, тоа неа пијано придружба и си пееше арии. Е, па тука кај нас тоа очигледно повеќе функционира за поп музика, за джез музика, нели, имаме такви локали каде што може да се настапува на тој начин. А со опера конкретно нашата култура не е баш толку блиска со оперското пеење, затоа што нашата традиција е народна музика. Да. Нели, во другиве земји во Европа, традиција е операта на друг начин, како изворно, како нивно. Во Виена, во Германија, не знам. Тука кај нас ние си сакаме, нели, знаеш? Така, чингарлака чикица. Чингарлака си сакаме. Така што таа култура, класиката кај нас општо земено е подалечна, за жал. Е, сега, не дека нема опции, можеби да имам некој букинг менаџер што ќе биде зад мене и ќе ми организира таков тип на настапи, со оперско пеење, зборувам. Ќе биде поинтересно и по, не знам, ќе бидам поактивна. Ти имаш настапувано тука, Битола, премногу имаш настапувано, така, значи, настрана од кабарето имаш и на И на Интерфест имам и на Интерфест, ете така, да, гледаш, Битола има публика за класична музика, сакат и не знам дали го знаеш фактот дека најстарите битлски фамилии, сите имале во куќата дома пијано. Да. Така да ја почитувале таа класична музика, да речем, сакале да ја слушат. Е, сега, освен на Интерфест, нешто друго класично си настапила тука? Не, со камерниот знам беше. Мислам дека имав исто еден настап, ама тоа многу беше одамна, пред 7-8 години, 9. На отворено негде настапувавме, сега точно не ми текнува што, ама така во студентски денови било тоа. Да. Кога си студирала Скопје. Кога сум студирала, да. Мислам дека друго немам со опера настапувано, со Битлскиот, знаеш, си следел ти дека со нив пеев неколку пати тука и општо. Не поздравуваат децата, да. Така. Така. Така си оди ова. Популарен си сега тоа. Точно, со Јупцето така некако оди низ град кој ќе возам. А, со Сара Мејс имавте една комбинација таму, новогодишни девојки. Да, тоа беше одлична комбинација. Да. Јас малце направив пауза некоја од лични причини, не од Оп, се извинувам, не те видов. Јас се видов дека зборував. Не, кола ми по мене, не да кажам, пази. Одличен проект е на Сара, тоа многу го поддржувам. Тоа беше проект на Сара? Да. Сара и девојките. Да. Со Калина, Ана, Теа, Сара. Ето така, оти Сара Мејс беше во фокусот, другите девојките бе, се нешто многу, многу не ме знае луѓето, иначе Полина беше таму. Да. Кај шо пеи терци, сексти, квинти, кварти. Да, да, да. Сопранските делници таму. Сопранските. Таму високо негде горе. Да, е сопран, иначе за тие што не знаете, највисок женски глас. Ти кој ти е највисок тон што го имаш испеано? Највисок тон, таму негде не знам кој ми е највисок. Некоја втора, трета октава? Некој три, не знам. А, во трета октава? Да. Може да го испееш сега? Не. Не. Добро. А најнизок? Колкав опсег уствари имаш на гласот? Опсегот може да биде секогаш различен, но Добро, глобала генерално. 3-4 октави, сигурно. О, е, па добра си. Да. А и уште малку она whistle техника ја имаш? Помлада, како? Whistle техника, да, имам, како Мараја Кери. Имам. Сега ќе ми рече, ај, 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 пробај. Нема да ми успее, може. У, тоа се слушна, ајде. Не можам, чекај, малце чај да пием да се подразберам. Ајде, да не те зарипнам за вечер за на кабаре. Да, па може и малце ми е фатен гласот од вчера што пеев. Затоа што имам некои вечери кои така ќе се опуштам и многу повеќе викам. Од вообичаено. Иди така. И вчера убаво ми дојде, се развикав така јако. Да, е, чека, колку време си тука во кабарето? 3 години. 3 години. Се научи нешто битолски да збореш? Научи, веќе ми доаѓа и у Скопје кога сум да си кажам некој збор на битолски. Излегва нешто. Многу често викам бо, не знам од кај ми доаѓа тоа. Бо, е, тоа е битолското. Па битолското, ама знаеш како, не дека намерно го кажам, стварно природно ми доаѓа. Е, па нешто раскажам, викам, ќе кажам бо. Бо, какво беше таму? Да, бе, да, бо. Бо, како поминавме на кабарето. Абе, со него викам, бојка, бо, што направи овие. За општи работи. Еј, да не те правиме битолчанка. Ќе видиме сега. Животот е непредвидлив. Има надеж? Абе, види сега, и да нема, може ќе има. Јас да откријам дали има нешто. Нема сега, сега. Е, добро. Иначе, вчера открив дека си цртала слики. Си била и уметник. Тоа така ќе падне надолу, нема гајле. Така? Да, да, да. Ќе си седи, си учено така. Сум била, леле, многу ми е топло, може ли да се Може, може. Ако сакаш, појако ќе опуштам парното. Не. Обратно појасот сега, микрофонот. Сега, бре, ова е жива емисија, значи вади, извади. Ќе се снајдам, жими се. Да, бе, ќе се слушаме, нема проблем. Имам опција на Прави што сакаш. Ево, дека Битно да си во југото, ето така, и да правиме муабет. А, инаку, со уметноста? Со сликањето. Да, со сликањето основно бев, не знам, кога многу почесто цртав и одев на натпревари за цртање. Цртање имаш освоено награди? Па имам, да. Имам први. Први? Први. Добро е. На кои натпревари си била? А, многу знам на кои натпревари. Негде те пуштаја. Сум била таму. Многу бев активна во основно и ме знаеа дека, нели, во основно кога си, те знаат по нешто, дека те бива и те форсираат за тоа. И така мене ме дознаја дека знам да цртам. И буквално се што требаше да се праќа, дали некакви, не знам, цртежи, честитки, изработки некакви, дека и со глина правев и со, не знам, скулптури сакав да правам. Се што е поврзано со уметност. Добра, бе, уметничка душа си, значи. Да, многу сакам. И во сред, пример, сред час нешто, ќе влезе некој, директорката ја вика Полина. И демек, нели, нешто лошо, ама кај мене не беше за лошо, дека нешто сум направила белја, туку дека треба нешто да нацртам, да изработам. И така многу често бев кај директорката за цртање. А, кога беше на Макфест, еднаш беше 20-та, еднаш 24-та, така? Или утка правам? 2020 се врти во круг. Следната година бев со Огледало, после направив пауза, па со Ламбе. А со Ламбе беше, да, се, плюс. И сега, нели, после, значи, четири пати сум. Четири пати. И сега со сцена. Да. Кој ти бил најуспешен настап? Според сега тебе, со сцена така? Беше убаво многу, супер беше. Сега беше топ песната. Да. Знаеш дека ја слушнав пред да излезе на Макфест. А, ако супер, зашто да не? Бев кај Диме в студио и ми рече сега да ти кажам на Полина песната. Ако. Ме бендисав што. Бе, возбудени бевме сите затоа што ни се бендиса стилот на, нели, Тарабунов е за текстот, сите заедно сме некако уклучени во песната. Направивте, да. Да. Исто и Андреј Папас беше вклучен. Само пази на лаптопот, таму ти снимаме аудио. А, добре, па тука до мене ќе го ставам. Таму која е мојата вентијага е. Е, вака. Абе, бери во југото се. Не, стварно бери, многу простори. Да. Па кад се слуша сигурно. Што немам правено во југото? Добро, добро. Ќе разговараме подоцна. Што како било, јас кога ќе поставам прашање, не ти. А, имаш таква рубрика спремено? А, може би. Добро. Ќе видиме. Ето така. Колку време ќе имам? А, јас имам спремено се нешто за тебе. Сега ќе подзастанем и ќе ти го дам мојот телефон и ти ќе читаш нешто и ќе коментираме, може? Добро. Да, сега овде има едно паркингче. Ова е Тумбе кафе. Тука знаеш што имат, што се прави? Не. Овде има од оние што го прават најстариот занает со Грците што одат. Аха. Знаеш кои се? А, да. Овде по телевизија ги има снимено, не, ние ќе застанеме само за да направиме рубриката со читање од телефонот. Нема ништо друго да правиме. Не, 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 окей, окей, само додека сватам се, не. Супер. Не си расолета, бе, чупе, знам, така оди валцen. Па може би до тоа, да. Ето така. Јас ќе оставам колата запалена да ни е топло. Големо паркингче, да. Јас така се во диминутив си велам. Така. Јас имам од Струмица потекло и таму исто диминутивче се говори. Да, иначе за Полина знам дека те отепаа од прашување за името. Да. Кај Снежето те гледав нек ни Дојрана си била веќе, така. Да, од таму е коренот на името, од Дојран. А, имаш изјавено дека турбофолкот немал уметничка вредност, така? А овде види се шо вели еден коментар за тебе, ти одбрав хејт коментари. Едвај ги најдов, значи не може да, ја најдам. Читам или ти, ајде? Ќе читаш и ти, значи едвај најдов. Зумирај, прави нешто, е, вака. После не се лутете на српските артисти кога домашните сами форсираат српска музика. Имаш пеена српска песна во една емисија. И одма коментарче. А волим осмех твој. Не волим осмех, друга беше некоја кај Жаре Бербер. Е, па да, ама таа Тоша песна. Не, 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 друга беше, друга, уште една пееше со Сашко Коцев беше, со уште некој, друга песна беше, не ми такнува сега. А, може некоја јуда била тоа. Така нешто, ама еве, значи не сме форсирале македонските вели пејачи, форсира српска музика. Ајде ти што ќе искоментираш на ова. Па дали српската музика така ни е навлезена у коренот, затоа што порано се слушало ју музика, нели? Многу. Екс-Ју, да. Екс-Ју и се уште се слуша, затоа што едноставно ова било Југославија, сите сме биле Југославија. Да. Биле, нели, ја не сум ни била родена, може би, уште. Јас 3 месеци сум живеел во Југославија. И некако ни е останато тоа у коренот, толку длабоко врежено, што така ќе остане. Јас не ја хейтам таа музика, затоа што си има Бугарска своја имаш вредност. пеено музика? Ама сега, нели, зборам за екс-Ју музиката, а тоа се работи за турбофолк, за нешто што е ново, јас за тоа зборам, дека тоа За оние десенгерици, месенгерици. Да, јас тие не ги разбирам, сега тоа е мое лично, така, мој личен став. Да, фала Богу. Некој друг кој ужива у таа музика, јас искрено не уживам, затоа што Секој си има свој не гледам вредност, туку гледам дека нешто е направено за да биде тренд, може би, во моментот. Точно. И таа си го сакаат луѓето и тоа е нивно. Е, сега, ние, како македонци, треба да си ја форсираме нашата музика, но и да правиме музика, така. Еве, јас, пример, сум извадила многу малце песни, што е моја кривица. Епа, добро, чекај, не, некако уште мислам дека ти е тек си почела, знаеш, онака. Да, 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 и сум почнала и се посветувам на едно, па на друго, па на трето, така некако постепено се движат работите. Значи, не му се брза и секој си дојде во свое време, ти на убав пат си. Добро, супер. Така? Да, значи, музиче ќе си правиш, си имаш ти потенцијал за супер пејачка. Овде вака го спомна дека со Ламбе пеевте на Макфест. Ајде еден коментар да и од Никаква конекција, девојката мисли дека сама пеа, Ламбе си стои позади. Види вака. Ние конекцијата имавме договор дека ќе ја направиме, ама сега јас сум еден тип на пејач, на артист, Ламбе друг е. Може би во моментот, за жал, имавме една заедничка проба само заради условите, затоа што јас Скопје, он Битола. Јас таму успеав со девојките подолго време да се спремам, добро, подолго. Плюс две проби да направам. И со Ламбе кога направивме тука заедничка проба, тоа беше директно на Макфест. Морам да го кажам тој факт, но така беше. И конекцијата колку може да се направи, толку се направи. Е, па се, еве, на пример, луѓето не знаат колку многу малку време му треба на пејачите за да се, мислам, колку малку време му е на располагање. Да, на располагање, затоа што се си има своја, нели, услови или неуслови. Точно. Јас и Ламбе да можеме да се спремаме претходно месец дена, он ќе научи да игра. Сигурно, затоа што А сакаш да кажеш дека Ламбе не знае да игра? Ламбе, знаеш ли да играш? Што ти се случи? Што се случува? Оти така направи. Човек, бо. Да, не дека не знае, ама секој, и ти, не знам колку знаеш, може и те знаеш. Е, па еден месец да имаме услови да работиме, ќе научиш нешто сигурно. Ќе направиш после и вака, и вака, и вака, и вака. Ама ти денсаш, а играш таму во кабарета, дешаваш. И за спот еден имаш таму снимено нешто и тука нека коментари, ма може си ги имаш прочитано, ама Го чекам денот кога некој од балканскиве пејачки нема да прави спотови инспирирани од wannabe Бионсе, премногу очигледно, за да не се примети. Не само Бионсе, инспирација е Джейло, Бионсе, многу инспирации, Леди Гага. Леди Гага, да. Да. Види, се трудиме да направиме нешто поразлично. Сите прават на некој начин свое, нешто поразлично. Јас со мојот став и со мојата појава правам нешто поразлично. Друга пејачка со нејзиното прави нешто поразлично. Е, сега таа инспирација сигурно била од Бионсе, и од ред други изведувачи, затоа што сум сакала да направам нешто што ќе одговара на мене, да не бидам наметната на, не знам, на некој чуден начин, туку да си бидам своја. Ја мислам дека тоа го постигнав. Точно. Во тој спот. Ти како се гледаш, да речеме, како пејачка, во кој правец сакаш да се развиваш? Како wannabe Бионсе. Како wannabe Бионсе, Бионсе ти она најфан. Мислам, најмногу си ја сакаш. Или кои ти биле, така да речам, ти пејачи со кои си растела, си ја слушала музиката? Слушав јас, не знам, се слушав. Поп пејачки. Ријана ја слушав. Сакам на Ријана стилот ми се свиѓа. И Work, Work и сите други песни. Where have you been? А тука од Македонија кои пејачки ти биле инспиративни, така да речам? Вокално Маја Оџаклиевска, дефинитивно. Пред да почне да рика, така? Да, затоа што сакам соул музика и го сакам тој соул вокал. Има, да. Колку и да, нели, во својата авторска музика не секогаш може да покажеме тоа што го сакаме и сме го слушале како деца и сме растеле со тоа. Затоа што таа музика ја гледаш од друг изведувач и ти е убава, не значи дека сам можеш да ја направиш и да ја Се гледаш како што стареат вака пејачите, веќе после гласот се троши, немаш ни енергија толку за пеење. Гласот како инструмент на вистина се троши. Да. Ти се плашиш од тој момент? Се плашам, да, и не сакам да го мислам и да ми се случи, затоа што еднаш имав еден период каде што гласот мој наеднаш се истроши. Или се измори, или од некоја друга ситуација се случи да имам некоја промена гласовно, тоа беше периодов сега пред 3 месеци, така нешто. И јас буквално еден или два месеци, скоро 2 месеци немав глас на тој начин како што имам сега и претходно и во иднина би имала. Сакам да имам, да не ми се случи истото повторно. И така се врска глас. Професорка ќе работиш. А да, ајде сега па. Не ме утешувај на тој начин. Абе се некако знаеш. Што ми збори? Пак ќе си бидеш музичарка. Не. Ако ништо друго, така, барем она. Добро, ми го снема гласот, ама сега сум супер, ми го има пак. Да, може да си ја гледате во кабарето, освен во кабарето, редовно кај настапуваш, кај имаш настапи? Само во кабарето сум сега редовно. Сега да, сакав да направам една пауза од било какви други типови на свирки. Во Охрид неш како го велат кабарето? Кабарето. Кабарето. Да. Во кабарето. Во кабарето, да, име. Да. И сега сум посветена само на кабарето и таму сум и кој сака да ме гледа може да дојде. Браво, Мориполинче, одма да те дарувам. Абе, седи рат. Чекај да види сега, јас првина тука однапред дарувам, после одназад дарувам. Ова сите за од Битола работи се, дарежливи. Па ти поѓа Битола од Скопје. Па за да одам сега. Па ќе одиш, да, зашто да не. Значи, одиме ваучери од Solution, илјадарче, ако колата нешто сакаш сервисче, мервисче, на таква работа, знаеш нешто да ти треба за во колата, шо и да ти треба, јото се дешава. Добро. Другарче ми е плюс, ќе си ја видиш. Поздравче. Наочарчиња носи за гледање или за сонце? За све. Види, Оптика Диоптрика ти доделува 15% попуст да си земеш наочари, имаш за диоптер да си одредиш, сакаш за сонце да си најдеш, за се што сакаш има избор огромен, многу добри брендови има. За сонце сакам наочари да имам многу пара секогаш. Еве ги моите Hugo се. Е па, одлично. Моите овие што. Еј, добри ти се. Сега си купив едни и сакам одма уште едни, така да ќе Ете ти прилика. Да. Телефончето во телефон сервис ќе те пуштам да си залепиш хидрогел фолија, нова технологија. Е, нова ми треба сега. Да, е, па нема да се крши повеќе никогаш. Ама може таква сега да одам после одма? Може, може, ќе те однесам ако сакаш секаде. Однесеш, да. Кажи ми дали чуваш кучиња, мачиња? Да, куче. Куче, како ти се вика? Пако. Како? Пако. Пако. Од 5 плюс за Пако имаш храна. Е, Паковче, гледај. Плюс ваучер имаш, ќе си одиш и во 5 плюс. Значи го имаш и во Блис и во недела работи. И што сакаш можеш да му купиш. Преубаво. Пако ќе се израдува затоа што многу сака награди. Кој не сака, мислам, да. Кој куче не сака, ама овој мојов е умрен по награди. Абе, како бебиња се. И јас дома имам и маче и куче. Знаеш како прави, јаде од неговата храна, што некогаш го молиш да јаде, и он кога ќе се најаде, бара награда дека се најел. Браво, да му речеш што си јадеш. А го молиш да јаде, разбираш? Да, знам. И он бара награда. И јас така му правам. На мојата награда му давам за да почне да јади, оти иначе нема да јади. Што да им правиме така? Парфемче од парфемерија Нуир. Вау. Јас ти го одбрав, се надевам ќе те бендеси. Вау. И тоа ти следува. Сакаш мирис него, сакаш не. Сакам, да. Нема да ти го вратам, не се секирај. Нормално. Мислам дека ми е окей. Ајде, ќе си кажеш само. Добро е. Убав е. Добро е, добро е, проаѓаш. Има надеж за тебе. Вистина убаво мириса. Па добро е, стварно. Вистина убаво мириса. ЈК Травел ти доделува Bluetooth звучниче, види, малце имам пуфче. Да, таму се сега. Браво, фала ви, ЈК Травел. Ете, да си слушаш музиче. Да. За да не ти е штуро, што би се рекло. Еј, баш фино. Да, бе, со сите. Многу бе убави работи ти, шо е работа? Чекај тек да видиш уште што има. Уште? Ќе те пуштам и во Ива Бјути центарот на третман. Да си одбериш, сакаш за лице, сакаш масажа, сакаш солариум, сакаш што сакаш, значи имате еден куп работи, сакаш нокти можеш да си направиш. Може. Се. Што сакаш имаш. Третман сакам да си направам. Ето. Одма знам што треба. Ива Бјути ги имаш во Веро и горе кај Игњат се викат, не? Како се вика таа улица? Кај Тинекс тука во Нова Битола, кај болницата. Добро, како и да се вика. Ќе ти кажам на Google Maps, ќе ти пуштам локација. Се е лесно со Google-от сега. Кажи. Ќе можеш да се однеси со овие сите поклони дома? А ти ако ранец ќе ти дам. Не. Од Тргот 24. За да се однесиш до дома. Вау. Значи, ќе можам, да. Ова е ли, фала, ете. Иначе не знам што ќе правам. Ете ти. Одлично. И ранче. Многу убаво ранче, одлично. И јас имам едно исто такво. Е, па може одма да си ги клам внатре сите работи. Ете, клам, и ти почна битолски, гледаш. Ти викам, значи, во текот на муабетот. Еј, ќе ја правиме битолска невеста, јас така осеќам. Ајде, ајде, може. Ете, веш да ти поможам. Фала. Ете така, ајде прибери си, ќе ти свртам уште еден круг и доста ти е возење во југото, за да не ти се бендиса многу. Ајде на кафе ќе одиме после. Знаеш дека ќе одиме така? Ќе одиме така. Со кабаретските девојки на кафе ќе одиме. Кажа и тебе. Јас знам пред тебе, море. Е, како не, од вчера ја знам. Не, па ја од вчера знам. Е, па значи исто знаеме. Е, па добро, е, да исто знам. Јас реков ќе ти изненадам сега. Не, не. Ама знаела таја. Знам јас работи. Добро. Да, ќе одиме на кафе со кабаретските девојки, ете така сме договорени. Малку да се подружиме. Точно. Јас Полина прв пат во животот ја гледам иначе. Ама се, како да се знаеме, ти кога беше у Фелиција тогаш да снимаш на времето интервјуа, јас тогаш тој викенд не бев. Ете. И затоа не се запознавме. Значи, почнаа прашањата од Полина за мене, рубриката. Не беше. Како ти се допаѓаше во кабаретот, кога правеше интервјуа со моите колеги? Со Калина правев, со Александар, Огнен беше тогаш. Е, тоа беше на самиот почеток. На почетокот беше, да, јас сум бев во Фелиција пред да се отвори. Ја бев таму кога се градеше веќе, ја гледав се. Тоа беше интересен процес. Многу интересно искуство ми беше. Таму ги запознав Елена Карлеу, Шаца, Лукас. Ау, да, и на нив им правеше на сите. Да. Запознав сите, да речем, тие такви познати светски звезди. Абе, види, Благица Павловска пред некој ден беше, Павловска, Сузана, ле, шо зборам, Сузана Спасовска беше во југот, од кај најдов Благица Павловска сега? Е, па, ајде. Немам со неа правено интервју, имам желба, да. Ете, чим ја спомнавме, треба и со неа, може. Така, Сузето беше во југото пред некој ден и ми вели: „Ти имам гледано тебе на интернет, ма малце штракнат си.“ И па види, така исто се си стварно. Да, така исто се понашав и со овие, и со Елена, и со овие, кои ќе ме види, а вака, шо му е на овој? Шо му е на овој наш? Знаеш што, често ми веле, често. Сам ми даваја насоки за интервјуата, вака, онака. Да, да, да. И се имаше моментот и Елена Карлеуша. И ми велат: „Пази со неа, малце ексцентрична е, знаеш, може да те нападни, оти та со новинари, знаеш какви дешавки има.“ Му велам: „Уживај, јас ќе ја збунам.“ Е, како ќе ја збуниш? И знаеш што ја прашав? И ја збунив. Кои се последните пет букви од српската азбука? На сред муабет, онако, нигде никаде му лупнав прашање. Какво е ово питање? Не, и само застана. Ау, од като нисмо. А, ова, чекај, човече, чекај. Партал. И самата на себе си направи, да, нели, вашата работа таква е за да не си баш и ист како сите други, нели? Па се си велам. Треба да си поразличен и интересен за да те сакаат и те гледаат. Точно. И ти доаѓаат гостите без проблем. Без никаков проблем, да. Јас, еве, не ти направив проблем, ме Кажи му, кажи му ти на публиката како да е кај мене во југото. Му ставив лајк на едно видео и намерно не му направив фолоу, за да он мене ме види. И јас ти направив фолоу. И културно ми пише: "Хелоу, здраво, Полина, дали сакаш?" И јас само му вратив, Требаше лајк да ти маднам за да ме викнеш во југото. Требаше, значи, лајк да ти ставам, значи, ни здраво, ни бутур. Требаше лајк да ти ставам. И ти како ми рече, абе, Не, јас ти реков, еден лајк може се многу нешта да смени во животот. Видиш, ми рече, јас викам, видов, ама и ти очигледно виде дека ти ставив лајк за да ме викнеш во емисија. Точно, видов Полина, таа себе се викам, о, Полина, ама знаеш како? Јас ти пишав, сите ги викна, мене конечно ти текна. Е, така ти нешто. Па ми текна, пак види беше убо време те викнав. Убо си помина во југото? Убо ти е? Таков ми е хуморот, иначе, малце сум нападна некој. Ама тоа е супер, ја сакам така некако, многу мирно ми беше се во југото. Или се усрами од мене? Не, не се усрамив, не се, нели не бев расонета. А не беше расонета. Демек. Еј, кај ќе одиме на кафе? Чекај да размислам. Кај ги има за паркинг, таму ќе одиме на кафе. За југото сегде има паркинг. Тука вака на сред улица остави. На сред улица, не, ама ќе најдиме, мало е, го бери сегде. Добро. Ете така, кажи ми уште. Добро е кога е мало и кога го бери сегде. Зависи што правиме муабет. За југото. Така. Така. Добро. Да се нашалиме, да. Ете така, кажи ми уште вака, како што си посакуваш ти, еве Нова година, 2025, да, клише муабет, знаеш, ама Ама ако убаво е да си посакаме убави работи, затоа што малце со, нели, модерниот живот, социјални мрежи, едно друго, сите сме научени само да пишеме на некого нешто, а да не му посакаме лично. Точно. А всушност, кога на некој лично ќе му посакаш нешто, е многу поубаво и потопло. Браво. Да. Или да се јавиш на некој, да не ти е проблем. Така што ја на сите гледачи им посакувам да имаат успешна година со многу здравје, среќа и љубов. Да им се остварат желбите, затоа што убаво е кога сонуваме за работи, затоа што така побрзо одат таму негде горе и може да ни се остварат. А на себе што си посакуваш? Истото на себе си го посакувам, здрава и жива да сум. Да сум посреќна, поисполнета, среќата сами да си ја предизвикуваме, многу исто важно. Ќе работиш оваа година на нова музика? Работам на нова музика, затоа што веќе можеби работам. Да. Се работиш или не работиш? Работам, работам секако. Веќе можеби работам. Види, тоа нонстоп се работи, само што викаш ти, нели, лека по лека. Така, ќе си иде моментот. Ќе си се наместат работите како што треба, иначе не се застанува со работа. Е, па така и ти се намести кај мене во југото, полека, полека, оп, си дојде. Не можам Вака, така си дојдов, гледаш? Така? Да, добро, управо си и тоа. Ајде, ајде, ти си во право во нешто. Јас ти посакувам уште толку многу повеќе успеси од претходната година, од се до сега што имаш направено. Сакам да те гледам и во некоја опера тука во Битола да гостуваш. Мислам дека ќе биде интересно. Да. А и сакам да направиш неколку хитови така што ќе останат, да речам, и за поновите генерации. Може, може, да. И па да се возиме пак во некое друго издание на Југот и да не. Така. Да, да, да. Ќе се возиме со следниот хит, што ќе го слушнеш исто на време и ќе го научиш и ќе ми го испееш. И ќе го пееме во Југот. Да. Ќе направиме карпул. Ти ќе го пееш. Јас ќе го пеам, ајде. Јас терци ќе ти фаќам. Не може, јас сум по терците. Ма слушам и ти си знаел да пееш. Да, бе, не знам да пеам, музичар сум, само знам да слушам. Добро. Така. Која ти е омилена песна? Од тебе? Не, општо. Дали имаш омилена песна? Пример, мене кога ќе ме прашаат, не можам да кажам. Една да, песна? Да Немам, ама многу сакам да слушам Унгарски танц број 2, многу сакам како композиција. Интересно. Ето така ми е, да речам. Класика сакаш? Сакам да слушам класика. Да, TikTok фидот ми е пола со класика, така да. Браво. Пред спиење онака класика си слушам. Почитувам, одлично. Исто јас многу сакам да слушам класика, посебно пред спиење, затоа што не знам како ми прави нешто од внатре, толку лесно да заспијам. Така е, вистина. Слушајте класика. Само со класика тоа ми се случува. Така да пробајте да. Не од слаткар класика, и та слушајте, ама убава и таа, да, навистина е убава. Ама класика како епоха, да, како епоха, како музички стил и како музичка вредност. Ајде, никош нема да завршиме. Убо си поминавме дваца, се надевам и вие што не гледавте, убо си поминавте, така да пазете на легнатите овие вакви перничиња по сокаците низ Битола, ти искршени се од она, од шорине и булдожеро. Не се слагам. Ето така. Ајде, чао, гледајте не и слушајте Полина. Cheers. Cheers.